Се реконструира пешачката патека на улицата 8 Март. Градоначалникот Шадиев денеска изврши увид за тоа како се одвиваат реконструктивните активности. Станува збор за патека која е мошно искористена од страна на жителите од овој дел. Истата ги поврзува делот од близина на училиштето Васил Главинов со комплексот УЗУС. Реконструкцијата веќе влегува во завршна фаза, со што ќе бидат поплочени околу 600 метри заедно со неколкуте краци. Потекот на улицата 8 Март, тоа е каде што се поставуваат павер елементи, истовремено се прави еден паркинг простор пред зградата што е во непосредна близина, додека краков што може да го видиме тука ќе биде избетониран, бидејќи така налагаат условите за работење, нема да бидат таму овие елементи, бидејќи има големо количество на вода што се слива и ќе направиме токму, изведбата ќе биде на тој начин да се помине без никаков проблем, затоа што во сегментот на зградите подрумите често пати се жалат станарите на овие згради дека им се поплавуваат. Овој циот потфат, значи, ги поврзува овие две улици, ова е пешачка патека која е многу искористена од нашите сограѓани, поготово делот популарно што е наречен УЗУС. И овој сегмент пред Васил Главинов, целата реконструкција, целокупната изработка ќе кошта околу 1 200 000 денари, што се средства предвидени во програмата за градежно земјиште. Во моментов се врши санација на улиците каде невремето предизвика значителни проблеми. Водата од поројните дождови направи оштетувања, откорнувајќи ги бекатон плочките не само во високите делови од градот, туку и на главните улици во централното подрачје. Во секој момент треба да заврши работата на екипите кои го враќаат ликот на улиците во првобитната состојба. Невремето си го направи своето на неколку места во градот, пред се покарактеристичен беше потфатот на Прохор Пчински улицата, кој што денеска е веќе саниран, односно, бидејќи неколку пати ни се дешава да го подигне бекатонот на тој потфат, ние го извадивме бекатонот, таму го исцементиравме целиот тој опфат, истовремено од утре веќе продолжуваме под јаворот на Читкушова чешма, улицата спојот со пазарот. И незе ќе санираме, односно ќе ставиме, ќе направиме нова улица, нова бетонска улица, така да и во наредниот период и нашата концентрација ќе биде во работењето на потфатот од спротива, популарно наречена, за да на крајот на оваа година се префрлиме на другите високи зони од градот и секако тука се селата, населените места Бузалково, Слебник, каде што ќе имаме интервенции. Реконструкцијата на 8 Март е дел од активностите кои се предвидени во програмата за уредување на градежно земјиште за 2014.